Јас сум пушач и не ми смета сликата. Така? Да. Дека еден ден готово ќе не снема. Сака да ни каже дека ако пушиме ерекцијата нема да ни биде баш океј. Се согласувам со него. Молам. Зашто ме прашувате прашања што ги познавате? Пушењето е забрането да го пушам. Е штетно за организмот. Изгорена цигара? Не е тоа, него ние ќе се свиткаме ако пушиме, ќе се свиткаме и ќе остариме и ќе се свиткаме. Импотенција. Не импотенција. Знаеме на шо циљаш. Пораката на шо е. Oh, when you smoke cigarettes, you have a broken cigarette. Broken cigarette. Yeah, it's a broken cigarette. Импотенција. Како? Импотенција. Цигара искривена, што да ти кажам. Шта е ово на слика? Да. Цигарет. Добро, ама на што асоцира? На пиштоле. Значи, на пушење убија. Догорена цигара. Догорена цигара. Дека пушењето е штетно. Како порака? Дека пушењето влијае врз импотенција на мажите. Така го сфаќам јас, да. Може, а не, не ми текна. Импотенција е тоа. Импотенција. Па, пушењето убива, не знам. Дека пушењето е штетно. Дека пушењето е штетно, вајда. А, дека импотентост нешто, така мислиш? Дека е лошо пушењето. Па штетно. Па добро, тоа малци извртено е цигарата, иначе дека е штетно пушењето. Тоа само. Па не е баш убаво. Импотенција. Не знам, не сам пушач и не ме занима. Ја не пушам тоа, Весна. Ајде, Весна, ти као пушач. Јас како пушач, значи, кога ќе ги погледнам, ова е добра реклама, Добра. а понезгодни, и ме стресува и потоа го свртувам овака, и да не го гледам. Така? Да. А што значи ова според вас? Дека животот тече, догорува. Така? Го гориме. Јас сум иначе непушач. Горит? Така да, не знам што може. Според вас, вака, ваше мислење. Сега, да бидем отворен, малце сексуално ме За пенисот, за пенисот. Дека нема да функционира. Е, па кој што кажа долго. Нема ваков да биде ваков. Тоа е тоа. Значи, живот помалку. Дека одиш надолу, надолу, нели? Сум ги пушел над 40. 10 години не ги пушам. Што е? Отров. Отров. Карцином, нешто така. Што ни значи оваа на сликава, може ли да ни кажете? Ова што значи? Дај да видам што од поблиску малце. А у пушењето може што? Аха, дека не е добро нешто. Па не знам, ете, едноставно дека, што знам, на кифла некоја ми личи мене. Кифла. Што знам што може друго да биде? А, овие чипс, смоки. Е. Да, друго не знам што, тоа е. Не знам, нешто што треба да не предупреди дека е пушењето штетно за здравјето, да. Полако крепам. Како? Да полако крепам, полако умирем. Па не знам, јер сам пушач, знаш. Така? Тако да, не знам баш. Благодариме. А мене то личи овако да идеш према тлу. Брже него икад. Да. Али не знам. Јас добро живим. С цигара. Ја одамна се откажав од цигарите, дечко, така да знам што е. Цигара. Дека пушењето убива? На лоша пропаганда. Па, на пример, дека цигарите не убиваат толку. Дека пушењето може да убие. Дека не е добро да се пушат цигари. Тоа значи страшни ствари. А, па, оно, као, па, не знам, страшно. Па, неплодност, тоа, нешто, тако ми тоа делуе. Проблеми на ревет, на грб. Пушач сум, така што не сум многу објективна да кажам што штетно можат цигарите да направат. Па не знам, валјда дека тие што пушат цигари можат импотентни да станат, веројатно по сликата. Искривена цигара, а искривен е и народот. Абе, еднаш така ме заеба, за тоа се и завари сега. Што значи искривена цигара? Ако гледаш и друго е штетно за пушење, маме моја. Марихуана поубаво да продаваат него ова што рекламира, цигарата искривена. Милијарда пати. А марихуана у Холандија, знаеш колку е здраво да пушиш, бе? Не да пушиш секој ден ти. Една, две дневно. Ти ги пушиш овие? Ја и ти у Холандија авионот и таму. Ајде. Не кажеш. Не, бе. Добро, што е тоа? Цигара. Зошто е вака искривена? А? Зошто е вака искривена? Што сака да ни каже? Штета. Каква штета? На здравство. А ова жуто-зелена? Не, ова. Нема, бре, Ване, видете за ово, не спрдај се. А тоа значи кад ти падне? Па падне ти притисак и онда не е добро. Немој ти да даеш мишлење, ајде, Макс. Да, ето, треба да престанете да пушите, да не е здраво и ето тако. А не, треба да пушиш што више. Ако не желите да имате жене, онда пушите што више. Па добро, па добро. Нека ствар која не е више во функција. Чуна! Зло големо на човечанството. Многу сум голем поборник да против никотинот и дури не сакам ни да помислам на такво нешто. Така? Да. Луѓето не се свесни што значи тоа. Тие што пушат, тие што не пушат, знаат. Али ја причам на овај мој, а? Не? Да, бе, не е проблем. Добро, да. Ја сам из Бања Лука. Шта значи тоа? Па, оно, да е штетно пушење. Шта може још да би? Појма немам, ја сам из Босне. Па не контам. Што може ово бит вако криво? Е ли тоа неко трик питање? О, не, ја е тоа не. Ствар? Марица. Ви контате, мајке, дали сам ја глуп? Шта е питање? Па зашто е вако криво? А, криви му се кичма. Ние. А? Па суши се као, оно, а? Како пушиш, тако се кривиш и тако, оно, и тако и одлази ти живот у пепео. Се ти е краћи и краћи живот. А па, а ми низ нас е било срамота да то кажемо. А је сам ја рекол да е трик питање? Је сам ја рекол шта? Ја сам одма рекол. Да. Да, овај. Ја не сними, ја сам погодио. Ал ми смо сви овде непушачи, тако да е код нас оно све, драго Богу хвала. Све стативу. Жене су све насмијане, видиш, као што видиш. Благодариме. Па ако пушиш, ќе се искривиш. Можно е, да. Тоа да, пушењето убива. Појма немам. Не потенцирам ништо, не знам. Дека побрзо остаруваме, така? Нешто? Добро. Се срам ние да кажеме, сега тоа е. Не, ве гледам цело време, ама тоа не е битно. Тоа машките нека си го кажат. Да, тоа машките нека си го кажат, да. Благодариме. Дека ќе се свиткаш вака како пикавецот ако пушиш.